Назад сме во студиото, почитувани гледачи, Крешник Бектеши е наш гостин. Министре, сите страдаат од скапите енергенци, од скапата струја, но најпогодени се тие што се на слободниот пазар. Некои од големите капацитети, од тие големи потрошувачи веќе затворија, фени, бучим, некои најуваат и други дека ќе има. Имате ли представа некаква пресметка колку луѓе може да останат без работа, колку компании може да се затворат оваа зима? Јас може би се повикам на нивното барање и на нивното писмо. Значи, 10 најголеми потрошувачи веќе доставиле писмо до Министерство за економија. Ние сме ги направили сите пресметки. Тие вработуваат околу 3150 наши сограѓани. Значи, јас се повикам на нивното писмо, што ја ги знам и 10 компанији кои се. Двете од нив се, токму Боровдол и Фени. Фени не работи заради тоа што нема субвенционирана електрична енергија од страна на владата. Фени не работи заради тоа што никелот на светските берзи е толку паднат, за тие не можат да работат на начинот како работиле досега. Зошто? Заради тоа што никелот тие го увезуваат во нашата држава и главно го увезуваат од далечни земји и имат зголемени трошоци во делот на транспортот. А кога го преработуваат тука во Северна Македонија, после, значи немат никаков профит за тоа да го изнесат надвор од државата. Добро, ти е велат дека совет цени сега, тие од милиарда евра приход што имаат тие 10 компании, пола милиарда треба да дадат за струја. Јас зборувам сега за Фени, кој моментално не работи и веќе вработените се на принуден одмор. Боровдол има други причини, заради тоа што Боровдол работи слично како САСА. Зошто САСА работи и нема никакви проблеми, Боровдол не работи. Јас сум кажал и претходно. Чекай, се не им верувате вие дека се значи, вака, имаат проблеми со струјата? Не дека не им верувам. Јас целосно ги разбирам, им верувам, но во време на криза сите треба да бидеме солидарни. Јас сум кажал и во време на COVID, вие сами кажавте, веќе 5 години сум министер за економија, поминав и криза на COVID, сега енергетска криза и слично, сум кажал дека во вакви времења сите треба да покажуваме солидарност. Зошто го кажувам ова? Не е фер за ние да трошиме пари на граѓаните, па и на индустријата по целина, од буџетот директно, за да субвенционираме одредени компании и дејности кои претходните 5-10 години остварили милионски профити. Да, добро е што остварили милионски профити, пошто реинвестират во нашата држава, креират нови работни места и слично. Но во моментот, дело тоа да потрошат, во моментот, кога за 3-4 месеци без никаква најава да затвараш и да мислиш дека правиш притисок кон власта за да ти даде 18 милиони евра месечно субвенција, тоа ти трошат 20% од скупната потрошувачка настрија. Тоа не е фер однос првично кон нашите граѓани кои го полнат буџетот на државата. Јас сум кажал и пак ќе повторам. Од Министерството за економија нема да излезе ни една мерка која ќе подржи директно со буџетски средства, компанији кои претходно направиле огромни профити. Не заради профитите. Туку, ние знаеме дека тие можат одреден период да се сносат со кризата. Тука дојдовте на дали би било искрено да не ги подржиме микро, малите компанији кои вработуваат над 90% од нашите граѓани, генерално во приватниот сектор, а да поддржаме со, речиси, иста сума на пари месечно, 10-15 компании кои може да го одржат тоа. Не е фер, зашто зборуваме за околу 1600 субјекти, значи компании и институции кои се на слободниот пазар. Надвор од овие 10. Вкупно се околу 1600. Сега вие спомнувате профит. Тоа е многу важен збор во интервју. Според Законот за енергетика, значи, на слободниот пазар ги оставате сите кои имаат над 2 милиони приход и 50 вработени. Така. Значи, може да има компанија со 3 милиони приход и да нема никаков профит, може да има компанија со милион приход, а да има пола милион профит. Зошто профитот не е критериум за да се биде на слободен пазар, туку е приходот? Заради тоа што ние сме согласени со Законот за енергетика, со директивите, регулативите на Европската Унија. Согласно нивната класификација, средни компании се тие компании кои имаат до 50 вработени. Значи, зборуваме микро, мали, средни. На тоа се големи компании. Но тоа не е суштинскиот проблем.
Суштинскиот проблем. Како не е суштински проблем? Господин Бектиш, еве ние од нашава компанија да тргнеме. Еве само да ви имаме 150 вработени. Само да ви објаснам. 4 пати ние зголемиме на струјата. Значи вака. Не сме никоја, не знам. Значи вака. Само да ви објаснам. Рудници во државата користат јавно добро. Минерални суровини се богатство на секој граѓанин. Дали тие се во Струмица, во Скопје, во Кичево, во Охрид, тоа е богатство на сите граѓани. Како минерална суровина. Лиценцирана дејност е лиценцирана дејност која ти ја дава како можност владата. Е регулирана дејност е можност која ја имат одредени компании. И тие имаат загарантиран профит. Иначе не би работеле, не би добиле тие концесија. Не би се пријавувале за добивање концесија. За добивање за лиценца. Има и други компании, ја ми кажувам, и телевизиите се во таа категорија. Во делот на тие компании, ние веќе сме ги дизајнирале мерките. Освен овие дејности кои ги наведов. И за нив, да, ќе следи подршка, ако во случај уште се зголемуваат цените од тоа што ги имаме моментално во слободен пазар како референтна цена тоа што е УПЕКС, унгарската берса. Да. Тие ќе бидат поддржани, а тие што сфарно можат ова да го поминат и без подршка директно од буџетот, тие нема да бидат поддржани. Мислам дека бев многу јасен и многу транспарентен. Што мислите за идејата на Мицковски да ги продавате вишоците од ЕЛЕМ на компаниите во ночните часови и во викенди, во неделно? Значи вака, кога се формира цена дневна, се земат во предвид просечната цена на сите 24 часа. Ако пиковите се од 7 сабајле до 10, кога цените одат од 500-600 евро по мегават час, во ноќните часови цената е 200, па сега моментално и 150-100 евра. Добро, но тој дека да им не продавате по производна цена, не че околу 60 евра би било тоа. И Васко Ковачевски кажа, јас можам само да го повторам. Сите што се заинтересирани може да се пријавуваат и да ги купуваат тие вишоци од страна на ЕСМ. Но ЕСМ може да ги снабдува само во време трајање по која цена на ги... вишоците. Да, ама по која цена? Еве, Мицковски предлага по производна цена да го... Еве, јас да. Им кажувам дека ќе им ги дадеме и без пари. Ќе субвенционира владата. Ама зборуваме само за 3 часа. Од 24 часа... А 3 на некого може ќе му значат. А за 20 часа други, тие треба тогаш да купуваат електрична енергија по 600-700 евра на слободен. Не, ти вака сега се прави бизнис со тие со вишоците, така? Ние што правиме сега? Дори Мицковски обвинува дека грабеж се прави со тие вишоците, дека се препродаваат во Албанија преку значи, фирма. Јас колку што го знам господинот Мицковски, тој ја разбира проблематиката, но секако дека за политички поени и е негова работа како опозиција да каже такви работи што не се одржливи. Не се зошто се тој кажува конкретни примери. Вика ние 330 ја продаваме, што... Албанија купува 530. Зошто ние директно не име продадеме? Зошто не го прашувате господинот Мицковски? Зошто во неговото време во ЕСМ, кога на слободен пазар цените биле 30 евра, ЕСМ продала електрична енергија по 70 евра домашно или по ефтина цена од тоа што било во пазар? Еве, прашувајте го господинот Мицковски. На слободен пазар цената била 30 евра. Како производство на ЕСМ е продадена на домашен пазар по 60 евра на индустријата, по 50 евра и слично. Значи, зборуваме само за одредени часови, ноќни, и тоа не повеќе од 4 часа, каде што ЕСМ може да има вишоци. Поред, да разбира. Ама зашто да не ги продадеме по 500 евра, ако можеме, зашто ги продаваме за 300? Заради тоа профитот што, да го прави некој заради друг. Тоа што во ноќните часови цената на електрична енергија не е 500 евра. Ама тој кажува за истите... Мислам дека ви го објаснив. Не, ми го главном пиковите се од 7 сабајле до 10. И после, од 6 на вечер до околу 9, па 10. Значи, тогаш е највисока цената. От 38 до 69 ЕСМ продала по 337 евра 2000 мегават час. Ајде. Значи, тоа е од 2 по полноќ до 7 ноќ. Окей, 5 часа. Да. Истата количина во истото време албанската кеш ја купило за 525 евра. Исто, значи... Ама што има врска тоа
кој ја купил и кој ја продал. Па од 00 до 6 часот. Зошто директно ние не им ја продадеме нив на знаеш, ние на сега зашто државна компанија ако тие 500 прво ја купиле. Прво и основно, СМ не му ја продава на државната албанска компанија. Ја продава на посредник. Не. СМ тие вишо си ги објавува јавно. Добро. И секој кој има лиценца за трговија на електрична енергија во нашата држава, а таа лиценца ја има и ФЕНИ, може да се пријави во повикот на СМ и да даде што подобра цена. Кој ја дава највисоката цена по мегават час, тој ја добива таа електрична енергија. Значи, вие велите дека ова е само политиканство, дека нема ништо, ова е само политиканство. Па ја слушнав дека истовремено во Косово се ослободени капацитетите на прекограничните капацитети за да помине. Да, дека се тоа е спланирано. Низ Косово, да. После отидено низ Косово, сега дали отидело низ автопатот или пак низ далеководот, па после Косово со Албанија пак ги ослободиле прекограничните капацитети за на крај албанската кеш да ги добие тие количини на електрична енергија. Значи, тоа е работа која секој што се занимава со енергетика знае како функционира. Прво и основно, прекограничните капацитети излегуваат на јавна аукција од страна на МЕПСО. Како што правиме со Бугарија, со Србија, така правиме со Косово и со Грција. Со сите што имаме поврзување на преносната мрежа. Пошто мрежите преносни во регионот и во Европа се интегрирани меѓу себе. Зошто ние бараме да купиме електрична енергија од Бугарија за одредени количини. Пошто го знаеме капацитетот преку МЕПСО, колку може да се ослободи со тие што веќе се закупени како количини што може да се пренесуваат. Докаде е таа работа со Бугарија? Значи, јас и вчера во Прага разговарав со министер за енергетика. Тие ги очекуваат мерките да бидат усвоени од страна на Европската комисија. Да се ограничи тоа цената на 180 евра? Да, тоа прво и да се ограничи и да тоа се дозволи, значи да има билатерални договори меѓу државите. Таков предлог што ние сме го дале до бугарската страна, истото е направено меѓу Швајцарија, Франција и Германија. Пошто и тие имат таква соработка, имат можност, значи се соседни држави. Ако во случај имаме цена под 200 евра, ние сме заинтересирани. На 200 евра ние ќе купуваме таму каде што ќе биде наефтино и нема да купуваме само од Бугарија. Мислам дека многу јасен бев и за граѓаните, и за сите што се заинтересирани за ова проблематика. Дали имате представа колку количини ни се потребните? Се спомнува некои 200 мегавати. Тоа 200 мегавати е моќност? Не, да. Тоа е моќност, тоа е базна енергија. Добро. Кога зборуваме за базна енергија, зборуваме за 24 часа. Тоа е колку еден блок ден на месецот? На рек, да, приближно е колку еден блок на рек за потребите на стопанството. Заради тоа што доматинствата и малите потрошувачи самите ги покриваме со зголемено производство од страна на ЕСМ. Ако во случај немаме договор, ние ќе најдеме други алтернативи и ако треба... Дали има други алтернативи? Секако дека има, значи на слободен пазар референтна берза наша е унгарската. Ама добро, таму се цените 400-500 евра, сами споменавте, Бугарија. Са, септември беше 400 евра. Па, во бугарската берза се поскапи од унгарската моментално, цените на електрична енергија. Во доброто на соседството, за да покажеме дека соработуваме како соседи и значи во началото на Европската унија за солидарност во кризни времиња, ние значи сме заинтересирани да имаме таков договор. Ако тие не се подготвени, ние со нашите домашни капацитети ќе ја пребродиме кризата и за индустријата и за регулираниот пазар, а да се обврзиме, да купиме само една од една држава и да бидеме целосно зависни од една држава, додека јас сум министер за економија, таква работа нема да се случи. На што бидна со Србија, им дадовте понуда да ни дадат газ, ние за да им дадеме струја од тето за возврат. И истото важи и за Србија. Стигна не е стигнат одговор од страна на Србија. Таму треба да бидеме првично јасни и на точен начин да ги известиме граѓаните. Не се зборува за да ние да купиме природен газ од Србија, се зборува за размена. Добро. На продукти, значи тие да
ја снабдува ТЕТО со природен газ и за нивни потреби и за наши потреби, а ние нив да ги снабдуваме со електрична енергија. Најверојатно во Србија последните денови има одредени проблеми во делот на снабдување со природен газ и со електрична енергија и со топлинска енергија и затоа и немаме таков одговор. Но најважно се е дека ние со нашите домашни капацитети ќе ја покриеме цела потрошувачка за регулиран пазар. Навремено ќе има топлинска енергија за граѓаните на Скопје и секој тие подготовки се направени и на 15-ти. Во сабота ќе има пак? Од Сабајле почнуваме редовно снабдување со топлинска енергија. Ама газ имате за две недели само? Значи, ако требаше да направиме долгорочни договори, ќе плативме моментално 2500 евра по 1000 нормални метри кубни, што беше понуда. Сега плаќаме речиси дупло поевтино од тоа што беше понудено и кога беше поголебиот притисок од страна на одредени медиуми и главно од одредени експерти. За ноември ви гарантирам дека ќе биде поевтино од тоа што ја имаме сега за последните две недели од октомври. Значи, вие гарантирате дека парно Скопјани ќе имаат зима? Сабајлето, на 15-ти ќе бидат греени радиаторите па до март, таму, во Скопје. Секако дека до март. До кога трае грејната сезона. Сега тука има интересна работа. И една работа, значи, да не очекуваат граѓаните, пошто читаат за соседи, за други држави, дека да, во Србија одложуваат. Се одовлекуваат. Значи, нивното образложение е дека со тоа ќе штедат. Ние, значи, сме ги безбедиле овие работи. На 15-ти Сабајле почнува грејната сезона и, значи, радиаторите ќе бидат топли во град Скопје. Интересно е што Бислимовски, кога ги кажуваше новите цени за парното, кажа дека 70% од снабдувањето треба да оди преку ТЕТО. Сега вие спомнувате и за струја ТЕТО, и за парно ТЕТО, а ТЕТО е приватна компанија. Значи, вака, како ТЕТО е когенеративна централа. Ама приватна, така? Значи, приоритет на ТЕТО е име производство на електрична енергија. Добро. Но, како ресурс е природниот газ. Како нус производ, излегува топла вода. Добро. И согласно капацитетот што го има ТЕТО за производство на топлинска енергија, покрива околу 60 до 70% од потрошувачката на сите во градот Скопје. Ама вие немате договор што со нив? Имате договор со нив? Да објаснам само. Да. Знаеме како функционира. Другите проценти ги покрива исток и запад. Да. Во случај ако не работи ТЕТО, не значи дека не може 100% да покрива исток и запад како плани. И од 15 исток и запад ќе покриват 100% од потрошувачката на градот Скопје. Не, да не си правиме сметка без крчмар, тоа ве прашувам, зашто ТЕТО значи, си е приватна компанија, са дали има договор, дали нема договор, е прашање. Значи вака, во однос на ТЕТО, во нашата држава има закони, и тие закони треба да бидат почитувани од сите страни. Прогласувањето на кризна состојба им дава и дополнителни можности на институциите за да можат да донесат одредени одлуки. Ние се справуваме, значи, со кризна состојба. Да ги натерате на некој. Да направиме една споредба со... Аве, што се прави во Германија. Зошто Германија ги национализира одредени компании во енергетска дејност? Што се занимават? Со снабдување на нафта, со снабдување на природен газ, одредени складишта кои им се потребни. Или пак ги изнаемува за одреден период. Значи, во нашата легислатива постои закон за управување со кризи. Таму има листа на компании кои може да бидат користени од страна на државата. Ја разбирам поинтата. За ако не сакаат милом, ќе биде силно. За подобро. Да. Не би кажал силно. Да. Ние сме за да седнеме, да се договараме, да најдеме добро, ако едно решение. Да говорите, најдобро што би било. Ќе им кажете дека е криза и дека значи, мора да направат тоа. Приоритет, да, над приоритетите да. Е граѓаните во континуитет да бидат снабдувани со топлинска добро. Енергија. Сега за да работи ТЕТО треба газ. Да. Што направивте со контактите на Мицковски? Бевте на разговори во Белград минатата недела. Да. За кого станува збор? Дали се тоа сериозни компании? Дали може да одговорат на... Да бидам искрен, прв па слушам за таа компанија. Е компанија која е регистрирана во Швајцарија. Согласно тоа што разговаравме, се работи за предприемачи од соседство, од Словенија и од Србија, кои според нивните укажувања имат искуство во делот на трговија со природен газ, нафта и нафтени деривати. ЕСМ е задолжена да разговара со нив во делот на нивните понуди, да ги разгледа во управен одбор и секако дека тие ќе бидат
како понуди разгледани, имаме и други понуди која ќе биде најповолна, најдобра, најефтина, секако дека со... Кога треба да заврши тоа? Кога ова неизвестност ќе заврши? Кога ќе биде? 250 милиони ни треба метри кубни газ. Кога зборуваме 250 милиони, зборуваме и за работа на ТЕТО во базен режим. Или во банд режим. Вака по-професионално да објаснам. Тоа е работа на ТЕТО, како првиватна компанија. Ако не може ТЕТО да обезбеди, државата прави напори да обезбеди газ за нивните потреби. И тоа ќе го направиме преку ЕСМ. Ние чекаме понуда од страна на контактите да, на Мицковски, конкретни понуди, и чекаме и други понуди, кои веќе пристигнуваат во ЕСМ. А како се случи лидер понуда... на политичка партија да има подобри контакти него вие како министер или како влада, премиер, са вие институции имате тукави, се лидер на партија да најдува контакти? Мислам, малку не... Тоа... Значи, вака сега, контакти можеме секој да имаме. И вие може да имате некои контакти. Па сега за толку и тука и камерманите може да имат контакти. Тоа се големи бизнеси, само, тоа не само е нешто во Швајцарија, што... само во Швајцарија, во градот каде што е регистрирана компанијата со која ние разговаравме, има над 500 компании кои се регистрирани за трговија со природен газ и нафтени трговци, деривати. Е, пак руски газ, претпоставувам. Во нашата држава има две компании. Во соседството има десетина компании. Во Бугарија може да имат над 50 компании. Такви контакти секој од нас може да има. И секој се добро дојдени. Сега имаме гасни во нашата држава. Во нашата држава има процедури. Тие треба да достават контрабанкарски гаранции. Да осигуруваат дека тие навремено ќе испорачаат одредени количини согласно потребите. Треба да ги почитуваат законите во нашата држава. Нивните понуди да ги достават во ЕСМ. До овој момент јас не сум информиран од страна на раководството на ЕСМ дека има конкретна понуда. Во моментот кога ќе има конкретна понуда, ќе се разгледа и ќе биде известена јавноста на време. Сеја имаме ние газ, мислам, непречено со Русија. Има некои проблеми во моментов во моментот, со доставата на газ? Моментот... Ние имаме еден газ со Бугарија, така, немаме друг. И за жал, тој е закупен до 2030 од страна на Газпром. 100% е закупен како газовод. И тоа е во бугарската страна. Значи Газпром има договор со Бугартранс газ и таму ние не можеме и немаме начин како да влијаеме. Што правиме ние сега? Ние ќе го зголемиме притисокот на газоводот заедно со Бугартранс газ од 36 бара на 48 и ќе ослободиме од околу 200 милиони нормални метри кубни на природен газ, како за да може причина, да се пушти друг... што би можело да бидат користени од други избори. Например, од Грција, тој од Азербејџанскиот? Па, може Азербејџанскиот, може преку ЛНГ терминалите во Турција, во Грција. Се со цел да се создават предуслови за да можеме од други извори да се снабдуваме со природен газ. Добро, чиста среќа што не се направи никогаш... гасификацијата на држава како што планиравте и што се најуваше овие 20 години, па не сме многу зависни, не погодува многу со гасите. Па, не би кажал заради тоа што паралелно се работи на дополнителен газовод Македонија-Грција, кој ќе има 2,8 BCM капацитет, кој ќе покрива, уште 2-3 централи каква што е ТЕТО моментално, минимум. Ама треба се направи прво. Па значи маркет тестот е завршен. Не знам дали сте информирани. Кој е завршен? Маркет тестот, процедура. Аха, добро. За да се донеси FID. FID е значи финална одлука за инвестиција од страна на регулаторната комисија на Грција заедно со ДЕСВА и до крајот на годината ќе почне изградбата на газоводот Северна Македонија и Грција. Може мора да ги известам граѓаните, сме имале досега одредени проблеми заради тоа што сме имале одредени барања од страна на бугарската страна начинот како би требало да се користат газоводите. Нашиот приоритет, заедно и со нашите стратешки партнери, е да ги диверсифицираме сите извори на снабдување со природен газ и со енергенци и да не бидеме целосно зависени само од еден извор. Добро. И тоа не важи само за Северна Македонија, тоа важи за целиот регион, пошто тие мрежи, тие гасоводи треба да продолжат на кај Косово, Јужна Србија и други држави во регионот. Се вратиме на струјата. Памтиме ние и подобри времења кога Елен произведуваше струја доволно за сите потреби на државата и за домаќинствата и за економијата. Околу 6000
гигават часа произведуваше годишно пред десетина години, сега од година во година тоа се намалува. Производство лани беше рекордно најниско, само 2000 произведува во термоелектраните. Дали некој ќе понесе одговорност за тоа? Кои се причините? Зошто толку е намалено производството на струја? За шиваха. Тогаш која е произведена 6000 гигавати, значи зборуваме за наоѓалишта каде што сме имале наш собствен јаглен. Претходната година почна сите процедури за да се отварат нови наоѓалишта. И сега при крај процедурата со Живојна се отвори нов одсек во делот на Суводол, кој се користи моментално од страна на рек Битол. И сите новинари, јавноста, има прилика за прв пат во нашата држава на лице место да гледат како се работи, како се прави ископ на јаглен, каква со така каква технологија. Ние гледаме бројките, господине Бектеши. Значи, ја не знам таму што се работи, па, значи, гледаме бројките. Значи, бројките се многу немилосрдни. Значи, ова извештај на регулаторна комисија, дури Елем не ги ни објавува извештаите. Значи, на нивниот сајт се обидов да го нема, извештајот за 2021 го нема, а финансиските извештаи последниот од 2018. Тоа е балансот, чуди... тоа е балансот, секоја година се објавува, тоа се доставува и регулаторот за регулаторна вели вака. Пошто така изведени законот за енергетика 2087 гигават часа, што е за 35% помалку во однос на пред две години. Значи, за две години пато 35%. Тоа е огромно, значи, не е 1-2%, па да речеме се, ајде, незначително, јагленот нешто. 35% за две години е многу. Вака се. Значи, ви кажав дека немале нови наоѓалишта на, за ископ на јаглен, за да можат повеќе блокови да работат и во Битола и во Ма некој не направи во време планирање, треба да планира на времето. Па, значи да се изненади дека во енергетиката планирањата не се прават денеска за утре. Или пак денеска за после 6 месеци. Се права со години на напред. Добре, значи некој не ги направи. Ние за прв пат во 2019 усвоивме нова стратегија за развој на енергетиката. Ние моментално да немаше криза, ќе зборувавме за други теми. Сега ќе зборувавме како да направиме транзиција, кога треба да го затвориме едниот блок во рек Битола, тоа да го пренаменеме на инвестиција во обновливи извори на енергија, кога вториот блок ќе го пренаменеме на производство со природен газ и со рокови, согласно стратегијата за енергетика, значи, тоа ќе беше 2027. Ова криза покажа дека не може да се основи. Ова криза покажа Европа само на обновливи дека извори. Базната треба и енергија, енергија, да. Е, токму така. Базната енергија е многу важна. Како да обезбедиме ние базата? Да биде стабилен системот. Ние значи сега ќе го градиме интерконекторот со Грција. Ќе почнеме нови инвестиции во делот на термоелектрани со природен газ. Веќе се прават инвестиции во обновливи извори на енергија и секако дека треба што повеќе нашата електроенергетска мрежа да ја поврзиме со соседството, за да се покриваме. Например, за да се зголеми и производството. Албанија произведува на 95% од идро. Кога акумулациите се на високо ниво, ние можеме да користиме електрична енергија од Албанија. И спротивното од други извори, во моментот кога акумулациите во Република Албанија не се соодветни, за тоа да се направи значи, интегрирање на целосниот регион во делот на енергетиката. За да се зголеми производството, годинава си зацртавте 20%, се набавува јаглен. Надминате, веќе. Надминате? Да. Добро. Се набавува јаглен, но не, тоа е исто во нетранспарентна постапка. Еве колегите од Бирн ги побарале договорите од ЕСМ за набавка на јаглен од Албанија и од Грција, не им биле дадени. Сега во случајот е симптоматично тоа што станува збор за микрокомпанија Енергија X и Quantum Solution. Значи тоа се компании кои се формирани со 5000 евра откако бил распишан тендерот за набавка на јаглен. И им се доделени. Зошто е тоа толку нетранспарентно? Да. Во дело на тоа дека компаниите се регистрирани со 5000 евра иницијален влог за да може да се регистрираат. Само да информирам јавноста, истото е за ТЕТО и за БЕК од 2012 година. Тоа не е проблем на ЕСМ. Тоа е проблем на Законот за трговските друштва во нашата не, проблем е, држава. Нема бекграунд во енергетиката, значи, прашање дали може да обезбедат... Но не треба тоа да се зема како пример. Има ли гаранција дека ќе го обезбедат? Значи, вака, таму се доставуваат банкарски гаранции согласно моите сознанија.
Ја не сакам да се мешам во интерното работење на СМ, пошто тие ги следат. Но, вие како министер треба побарате одговорност од нив. Секако дека јас сум побарал, секако дека побаруваме и јас и премиерот и другите членови на владата и раководството на СМ, речиси секоја недела е во седница на владата каде што дават извештај на начинот како ги трошат средствата кои се дават од страна на новинари, вие не им дават. На буџетот. Да. Но многу е важно во кризно време државата да лобира и во соседството и подалеку за ние непречено да бидеме снабдувани со потребните енергенси. Не е тоа спорно. Јаглен, спорно е да не, дали некој прави сега војно профитерство, што би рекол Мицковски во време на криза сега, некој да не се богати на грбот на кризата. Тоа јас сум го кажал во други емисии, тоа можам да го повторам. Јавното обвинителство под допрен глас може да оди да ги бара сите документи во ЕСМ. Ако господинот Мицковски има такви сознанија, нека излезе пред јавноста и нека каже точно за што се работи и нека информира јавноста или пак тие негови информации нека ги прати во јавно обвинителство. И после сите заедно, вклучувајќи ме и мене, ќе бараме што побрзо тие да кажуваат какви се водени, на каков начин се водени овие постапки. Добро, тоа се повеќе прашања за Васко Ковачевски. Ако имаме прилика некогаш, ќе го прашаме. При крај сме со интервјуто господине Бектеши. Но за Васко Ковачевски мора да кажам дека моментално, како министер за економија, сум повеќе од задоволен, не само од него, од цел управен одбор на ЕСМ, посебно на вработените на ЕСМ, кој во рекорден временски рок ја зголемија производството од над 20% со таква технологија, со такви наоѓалишта. Значи, кога се сака, се може. Ние ги имаме. Сега прашање, и замислете сега, зашто тоа не го правиле лани? Замислете сега, не знам, после колку години, за прв пат работи тесна година, за прв пат, после 2009 година, да бидам поточен, и сега ќе работи со три блока рек Битола, после не знам колку години во нашата не прашу, се со цел се они работеле, треба тоа да не оди на товар на граѓаните за ние да купиме електрична енергија од надвор со 5 пати, 6 пати, 7 пати повисоки цени. Реков при крај сме со интервјуто да ве прашам околу инфлацијата. Мицковски вика викенд без ДДВ, дали е тоа опција или останувате на маржите? Сега што имаме ние како мерки против инфлацијата освен ова Народна банка? Тоа си е нивна надлежност, што ги изголемува каматите на благиничните записи. Што вие правите како влада? Па тие предлози на Мицковски, окей, се, логични. Ние веќе тие сме ги реализирали како предлози во време на ковид-кризата. И тие само ги повторуваат најавчите мерки што веќе сме ги реализирали. Ама сега не се. Значи, памтете, сите граѓани памтат дека ние имавме... Да, ама сега не се актуелни во моментот, не се на сила. Донесовме мерка која на сила. И слично. Значи, освен одлуките на Народна банка, веќе излеговме со дел на антикризни мерки, каде што ќе ги помогнеме таргетирано најранливите категории на нашите граѓани, кои тие кои имат најповеќе потреба. Ова што ви го кажав од 1 декември, во делот на електричната енергија за компаниите кои произведуваат основни прехамбени производи, и тоа е една од мерките со кои ние сакаме да ги стабилизираме цените, посебно основните прехамбени производи. И овие се мерки веќе владата кои ги реализира. Тоа со маржата има некаков ефект? Ва, во однос на маржата, за да биде јасно за граѓаните. Пошто гледам барата целосно забрзнување на цените. На да. Цените. Тоа го направи Лукашенко во Белорусија. Значи, вака, ние не сме во комунизам. Како Северна Македонија. Или пак да го земеме пример Северна Кореја, што презема. Ние сме дел од Европа, во европскиот континент. Основани сме во пазарна економија. Економија да, пазарот се регулира. И да, во одредени моменти може да се носат да се интервенира. Да се интервенират, но тие треба да бидат времени мерки. Не долгорочни или средноручни мерки. И добро, зошто данокот го вративте? Значи данокот нали, од 5% за прехрамените производи го намаливте на нула. Тоа беше до јуни, до јули. Сега пак е 5%. Затоа зборувам за времени мерки. Ма зошто да не би такви мерки, да ги ослободите тие производи од данок? Можат секогаш да се донесе до страна на владата, но да важат еден месец, два месеци. А да важат до некој дали е тоа одржливо за економијата?
Зошто да не одржали не одржали, се пали владата дека знаеш зошто заради полн преполн заради тоа што поради цените тоа што се полни повеќе него што заради тоа што можеме да се воведеме во ситуација за одредени производи каде што цените на импутот на производство на финален производ и трошоците се поголеми од цената која е замрзната и тогаш никој нема да ги продава тие одредени производи. Да, и ќе имаме празни рафтови. Ето, тоа е јасно тоа. Недостаток на одредени производи. Не, јас ве прашувам за данок. Што правиме? Вие како држава, зошто што правиме ние? Ние моментално бараме од одредени дејности, од одредени сектори да ни достават преку Државен пазарен инспекторат методологија на формирање на цената. И на пример, ако цената на електрична енергија има импут од 20% од финалната цена која се дава во пазар. Или пак, да бидам поточен, во маркетите кои го купуваат... Да, да речеме лебото 30, да не реме 60%. Ние ќе интервенираме со 10% на покривање на овие 20%. Што значи дека ова разлика треба да биде прифатена од страна на компанијата и у таа висина да се намалат цените. Дополнително на тоа, јас не викам дека нема воени профитери и од страна на компаниите. И не го користат моментот. Да, такви случаи сме имали. Не и веднаш сме интервенирале, веќе се изречени многу казни од страна на пазарен инспекторат, но со постоечкиот закон за трговија, тие немаат голем простор за да имаат и поригорозни казни. Веќе на 17-ти, во пленарна седница, е законот за заштита на потрошувачите, каде што ќе им се дава дополнителен простор, дополнителна можност на пазарен инспекторат да ги донесат и овие поригорозни казни со затварање на компаниите целосно, со забрана на вршење на дејност на одредени компании кои ќе прават вакви злоупотреби во време на прогласена кризна состојба, иако е тоа во делот на електрична енергија и топлинска енергија, но секако дека ние се справуваме со криза која има влијание и врз цените на производите. Заради тоа што електричната енергија и природниот газ може да имат големо влијание индиректно во делот на финалните производи, затоа имаме и ваква инфлација. И веќе ДПИ, од денот кога ќе биде објавен новиот законско решение, ќе ги зголеми контролите и секако дека во нашата држава се знаат кои се тие компании, не се повеќе од 50 на максимум 100 компании, може многу лесно да врши контроли. Добро, на сосема сме на крајот, сега да ве прашам уште за ДУИ, имате за два дена исто состанок, ова со парното, во Скопје треба парното, во Мала Речица, огнената група е, што ќе биде таму на тој состанок, дали ќе се смират страстите или може да очекуваме да ескалираат? Јас не очекувам ескалација. Јас ќе треба ви отчет дека... да дадете, не? Јас... дека ќе треба отчет да давате министрите. Значи, јас можам да зборувам за себе си. Јас сум подготвен секогаш да давам отчет, а посебно пред партиските органи. Но не само јас, секогаш дека сите министри се подготвени тоа да го направат. Но најважно све, ние и отчет да даваме и пред граѓаните. Министрите на ДУИ се едни од поактивните министри во ова влада и рече се секој ден дават отчет и во вакви емисии преку новинарите. Не сите се задоволни, очигледно има некои што не се задоволни. Секако дека тоа може да се случи и за тоа е демократија. Каде што секој ќе ги кажува своите аргументи, своите факти. Дали ви се ниша дебатата, некако и дебатата, вас, и дебатата секогаш треба да води кон најдоброто решение, се со цел да се подобрат и некои работи кои не се прават 100% како што би требало да бидат. Може ли да има некои промени во министерскиот состав на ДУИ? Па колку сум слушнал, пошто стварно многу сум фокусиран во делот на енергетската криза, значи ние ќе дебатираме. Што ќе излезе од дебатата, тоа го знае мнозинството. Ние живееме во демократија, каде што мнозинството одлучува. Али Ахмети 20 години е неприкосновен лидер во Северна Македонија. Така викаат сите функционери на ДУИ, затоа викам. Вика, ние сме демократска и покажал, партија, на крајот покажал секогаш дека се грижи за доброто на државата, а посебно ги поведува изборите и ја добива доверувата токму од граѓаните на ова држава.
Добро, че има летно сметање на времето изимало или... Се прават анализите, сме пратиле барање за мислење до МАНУ, до Бирото за метеорологија и до други институции, за да имаме мислење повратно од нивна страна. Не, што мислат... До крај на неделава требаше да заврши анализата. Значи, што мислат тие? Значи, барањето веќе е пратено до нив. Сега јас сум бил на пат. Так. Денеска са бајлето сум. Вие сте за да остане? Вратена. Значи за мене. Дали ни се наруши метаболизмот? За мене што ќе кажат анализите? За мене нема да биде никаков. Мицкоски вели 2-3% тоа нема да се заштеди многу. Па Мицкоски треба да кажува од што ги од што се повикува на тие 2-3%. На какви анализи? Тој побрзо ги направил од вас анализите. Значи вака, анализите во државата ги прават институциите. И сите податоци, и Мицкоски, ако прави анализи, треба да ги собира остана на институциите. И тие податоци треба да се доставуваат на начин како функционираат институциите. Добро, професор, не, може би има некои информации научни па за тоа? Не на начинот како ние мислиме да доставуваме извештаи по партиски штабови или пак слично. Тоа време веќе е завршено. Извештаи се доставуваат во собранието од страна на владата, отчет се дава кон собранието од страна на владата и секако тие институции кои се под владата дават отчет. Како да е до крајот на октомври мора да се донесе одлука. А сите заедно треба да даваме отчет кон граѓаните. Така е. А одлуката треба да се донесе до крајот на октомври. Да, имаме време, секако имаме време уште две недели. Да. Тоа не е. Добро, господине Бектеши, ми беше задоволство за овој разговор. И се така. Почитувани, вам ви благодарам што бевте со Канал 5 и ова вечер. Се разбира, останете на нашата програма. Само интервју следниот четврток со мене Гоце Михајловски. Довидување.